За да отпочне со бушење општината, требала претходно да ја согледа состојбата каде ќе буши и дали може да буши. Ова изгледа како играчка некоја. Апсолутно. Ако дошле машините и на место се откријат непознати работи и се откаже копањето, бушењето, тоа е веќе малку, како да ви кажам, дали драматично или малку несфатливо. За мене е несфатливо. Неодговорно. Точно неодговорно. Неодговорност на општината. Неодговорност на општината. А без образложение? Нема, нема, никому не. Никакво образложение да заминат потоа машините од таму. Зошто да заминат? И како да замине? Кој им дозволи да заминат? Кој ќе го плати тоа што тие седеа толку денови горе? Тука има многу прашања што треба да се решат. Не е само тоа, бевме, видовме, дадовме, направивме, ништо не направивме. Си заминавме. Па цело лето се играат тука. А они беа најмени фактички од општина. Од општина, од општина. Веројатно од општината, не може друг. Ние сами сакавме нешто да направиме. Меѓутоа, со тоа дека општината е надлежна за такви работи. Не, не, и не ни дозволува. И вие кога се обраќате до општината? Не, не прима. Знаете, една група на жители, тука, како викендаши, така и жителите што се, отидовме во општина. Со намера да разговараме со градоначалникот. Градоначалникот не беше тука и не упатија во секторот за урбанизам. Градоначалникот е во една дел на зграда во Ѓорче Петров општината, а урбанизмот е на друга страна во зграда. Отидовме таму во најголемата жештина, не примија пред врата и секретарот на урбанизам и едно одговорно лице што е за водостопанство тука во општината, не известија дека, меѓу другото, дека нема вода во бушотините што ги имаме и дека треба нова бушотина да се буши. Меѓутоа, имале објавено тендер, на тендерот била избрана соодветна фирма, меѓутоа таа фирма ги имала дадено своите машини, ги испратила во Босна. И треба тие машини да дојдат тука во Скопје, ама не знаеме кога. Слушајте сега, тендер има рок. Ако веќе тендерот е остварен, тогаш има договор за изведување на работите со избраната фирма за тендер. Во договорот секогаш за тендер стои рокот кога треба да почне изведбата на работите и рокот кога треба да заврши. Ние за сето ова ништо не знаеме.